Маскиран разбојник повторно влезе во штипска продавница, овој пат на улицата Иво Лола Рибар во центарот на градот. Ги преплашил двајцата вработени, украл пари од касата и на заменување и се заканил со нож. Со себе однел само 4000 денари. При што ја отворил и одзел околу 4000 денари. Потоа се упатил на излезот од продавницата, при што ја подигнал раката и со нож го вперил кон пријавителот, односно кон 36-годишниот вработен и побегнал во непознат правец. Не биле маскирани, но делувале на терен. Специјалност им било отварањето на блиндирани врати, а краделе брендиран накит, компјутери и злато. Двајца прилепчани на возраст од 22 и 25 години од денеска се со кривични пријави од полицијата. Во февруари и март оперирале во станови на улицата Сремски фронт. Ги оштетиле сопствениците со близу 4000 евра. На улицата Сремски фронт во Штип, со употреба на подесен клуч, калауз, ги отвориле влезните блиндирани врати од три стана, при што по извршеното пребарување од собите одзеле разновиден златен накит, накит Сваровски, Булгари и друг накит, лаптоп компјутер, со што причиниле материјална штета од 234.000 денари. 39-годишен штипјанец се заортачил со 51-годишен скопјанец, информираат од полицијата. Двајцата краделе спортска облека и опрема од бутик во центарот на Штип. Се офајдиле со нешто повеќе од 115.000 денари. СВР Штип поднесе кривична пријава за тешка кражба и помагање.